Во врска со иницијативата за измени во законот кој што би овозможиле заедничко старателство, утрово во Ја сакам Македонија го имаме господинот Драги Змијанац, кој што е претседател и основач на првата детска амбасада Меѓеши и токму тие ја поддржаа оваа иницијатива. Што подразбира иницијативата, какви измени се очекуваат, ќе дознаеме малку подоцна, а претходно консултиравме психолог во врска со тоа каков е товарот што децата го поднесуваат во таа старателска битка и во периодот по доделувањето на старателството само на еден родител. Разводот е голема травма за детето. Сознанието дека треба да замине од домот или пак да не живее со двајцата родители претставува промена на која детето треба да се прилагоди. Според досегашниот закон за семејство, по разводот, детето добива еден главен и еден спореден родител, а сега има иницијатива за поделено старателство. Психолозите не мислат дека тоа е најдобро решение. Секогаш, без разлика колку ние мислиме дека е можеби тоа со договор или дека е тоа некое заедничко решение или колку и да се трудиме на децата да им го опишеме тоа и да им раскажеме, за да помалку ги повредиме, тоа е секогаш стресно. Затоа што нешто битно се случува во нивниот живот, односно и се менува. Мислам дека главниот проблем е на тоа како ние го користиме она што законот го вели. И мислам дека моментално кај нас е најголемиот проблем. Не е во законот каков што е, него во начинот на кој што се тумачи и се користи тој закон. Затоа што, еве, цело време зборуваме за децата, нели, за родителствување, за бракот и така. И не знам колку во сето тоа има нешто што би кажале интерес на детето. Да, законски е регулирано кој родител ќе биде главен или нема да биде, или ќе бидат двајцата главни, или бил, се е тоа законски. А колку од тоа кога се применува после, се води рачун како децата во тоа ќе, каков бенефит они ќе имаат, што они ќе добијат од животот. Мислам дека малце е тоа опишано со законите и со она што после тоа се применува и мислам дека е тоа уствари најголемиот проблем за кој што ние треба да дискутираме кога зборуваме за оваа тема. Родителите кои се обидуваат да го пребродат сопствениот емоционален стрес, мора да се фокусираат на децата и на секој можен начин да им го олеснат раздвојувањето од едниот родител. Прво, мислам дека е битно детето да знае дека тоа не е виновно за тоа што се случува во семејството, а дека се тоа некои потреби незадоволени или било какви проблеми кои се случуваат меѓу брачните партнери, дека и покрај тоа што се случува такво нешто во семејството, повеќе не сакаат тие заедно да живеат, битно е да му се одреди, да му се покаже, не само да му се рече на детето дека родителите се тука за него, дека секогаш ќе има мајка и татко кои ќе го сакаат и, како што реков, дека тоа не е виновно за она што се случува во семејството. Значи, тоа е основно, затоа што секогаш децата некаде длабоко во себе, поминувајќи низ сите тие караници, виканици, закани и се што доаѓа, многу ретко е тоа потивко, а ако е тивко, тогаш е многу со пасивна агресија наполнето. Чувствува дека двајцата родители кои треба да го сакаат, можеби не го сакаат него доволно и заради тоа и решиле да се раздвојат, затоа што детето не гледа таква силна причина зошто тие би го растуриле бракот во кој што живеат. Психолозите сметаат дека најдоброто решение за детето би било да не го менува домот во кој дотогаш живеело, а родителите да бидат тие кои ќе бидат принудени да се селат. Но за жал, правните системи не нудат вакво решение, туку го лишуваат детето од едниот родител или пак детето е приморано постојано да го менува домот. Па влијае, еве, на пример, ние како, нели, ќе одиме недела дена на одмор, ќе живееме на друго место и веќе нешто сме излегле од она секојдневие, затоа што секое менување е некој стрес. Ние дури велиме дека и убавите менувања, нели, влегување во брак, почнување со работа, почнување со школа, се стресови за нас. Секоја промена е стрес. Замислете кога некој би постојано би го менувал живеалиштето. Еве, може тие, на пример, кои се залагаат за тоа и мислат дека тоа би било добро, да го пробаат тоа како е на нас, возрасните. А замислете едно дете кое уствари нема можности многу да бира. Ја не знам како би било тоа најдобро за секое дете, би требало посебно да се разгледа. Секое семејство е своја приказна, нели? Велат, сите среќни семејства се слични, ама сите несреќни се секој за себе приказна. Би било добро родителите, на пример, секоја идеја што мислат да ја предложат, да ја пробаат на себе. А ако мислат дека треба детето цело време да живее само на едно место и да не види никого, нека пробаат они така да живеат изолирани од луѓето кои им се битни. Ако мислат дека треба постојано да се селат, нека пробаат и они да видат како е тоа, па да видат дали, на пример, да го осетат тоа што сакаат да им го направат на своите деца. Затоа што не знае едно тригодишно дете и не знае да одбере дали треба да се сели или да живее на едно место, дали треба да се види со мајката и со таткото. Во целиот бракоразводен хаос, родителите често не се свесни за емоционалната болка која ја доживува детето. Токму затоа потребно е да побараат стручна помош. И баш заради тоа мислам дека страшно многу е потребна психолошка помош на родителите кои решиле да живеат одвоено или да се разведат, за да можат сопствените иритации, сопствените незадоволства, сопствените препукувања да не ги стават во решението што ќе прават со своите деца. А какво е искуството? Дали бараат луѓето помош за вакви работи, стручна помош за себе и за децата? Да. Доста од родителите, што ја не мислам дека е ни доволен број, затоа што многу повеќе разводи има, ама моето искуство, видување или контакт со моите колеги е дека повеќето од нив бараат помош, помош што е многу за радување, обично помош за своите деца. Дискусијата за најдоброто законско решение е важна, но мора да се бара најдоброто решение за детето, за да не се случи токму најневиниот член на семејството да стане средство за одмазда помеѓу двајцата родители. Да, веројатно дискусијата е она на која што ќе се темелат и измените. Иницијативата е поднесена од група на родители, поддржана од Првата детска амбасада Меѓаши. Видовме дел од искуствата и ставовите на учесниците во вчерашната дебата и го видовме ставот на психолозите по однос на ова прашање. Што е она што треба да се менува утрово со господинот Драги Змијанац од Меѓаши? Добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Каде ги детектиравте проблемите? Зошто беше неопходна една ваква иницијатива? Што му фали на законот? Проблемите постојат многу одамна, само што сега решивме заедно со оваа граѓанска иницијатива, група граѓани кои се чувствуваат обесправени, дискриминирани, да проговориме јавно за тоа. На нашиот СОС телефон веќе неколку години бракоразводните постапки и траумите кои ги трпат децата се на второ место. Тоа значи мора да се соочиме како општество со овој проблем кој почнува да се повеќе влијае на правилниот раст и развој на децата, посебно кога имаме работа со недоволно разбрани родители, родители кои се во својот вртлог, кои веќе зафатиле своја страна, кои активираат адвокати и кои по секоја цена сакаат да го добијат детето во полн капацитет на родителствување за сметка на другиот. Дали се тоа лични фрустрации или одмазда, дали се тоа небирање средства и начини како да му се одмазди на другиот поранешен брачен другар, е нивна фрустрација, но она што сакам да загатнам дека детето, кога се разведуваат родителите и се растура бракот, сака да има и понатаму двајца родители. Значи, со разводот е распад, распаѓање на брачната заедница, веќе партнерите не живеат заедно, но остануваат родители за цел живот и тука бара од родителите доблест да излезат од своите лични пресметки, фрустрации и да се фокусираат кон детето што нему му е најдобро. А Законот за семејство дозволува договарање за еднакво право на видување, еднаква грижа, чување, воспитување, па дури и споделување на финансискиот товар. Би рекол и задоволство во правилниот раст и развој на детето, но тоа е во случај кога родителите знаат, умеат, се вешти да излезат од таа ситуација на разделба, но влегуваат се уште и уште повеќе одговорно како родители по разводот. Значи, тие се фокусираат кон детето и размислуваат како да му помогнат и се договараат. Проблемите со Законот за семејство настануваат кога тие не може да се договорат. Тука веќе доаѓаат обвинување за несоодветно родителствување, за тоа кој ќе го добие полниот капацитет на родителствување, кој ќе биде со право на видување, ограничено видување, би рекол редуцирање, редуцирано видување. Во тој случај, секогаш тој вториот родител кој ќе има редуцирано видување е во понеповолна положба од аспект на тоа дека тој не може толку да биде посветен на детето, да влијае, да го следи, да внимава што му се случува. Оваа иницијатива која ние ја поддржуваме е подеднакво важна не само за детето, туку и за двајцата родители. Ова е споделување на одговорностите и товарот кој го има едниот родител кој со полн капацитет за сметка на вториот со викенд видување. За викенд видување веројатно е многу поедноставно и полесно да му посветиш внимание на детето, да го однесеш на фудбалско игралиште, на кино, театар, на краток еден викенд одмор, но не е доволно за да се продлабочи тој вториот родител околу проблемите со кои детето секојдневно живее во училиште, на улица, љубовни, здравствени проблеми, проблеми во комуникација со своите врсници. Едноставно тука бара многу повеќе внимание. Вие се сеќавате дека ние организиравме неколку кампањи за одговорно родителство. Дали денес го гушнавте вашето дете? Дали денес му кажавте на вашето дете колку го сакате? Дали денес разговаравте со вашето дете? За да родителите разговараат со децата, треба да имаат време, но не само време кое тие го имаат како располагање и нивна добра волја, туку време кое и Центарот за социјална работа ќе им го довери со решение за право на видување. Генерално, кај нас во Македонија, сликата е најчесто по разводот, мајката ги добива децата, таткото има право на посетување, меѓутоа постепено исчезнува од семејната слика. Што ќе донесе воведувањето на заедничко Заедничко и одговорно родителство по развод не значи физичка поделба на детето и промена на местото на живеење. Детето си останува на едно место на живеење, на една адреса, во едно училиште, во својот сигурен круг. Заедничко и одговорно родителство значи подеднакво количество на грижа, видување од страна на двата родители. Начинот како тоа ќе се договорат родителите треба да го потврди со решение Центарот за социјална работа. Она што сакам да кажам дека оваа травматична состојба на раздвојување на брачните другари многу може да го повреди детето и јас препорачувам веќе кога се, ако нема измени во иднина, да центрите социјална работа поведат сметка дека детето е во фокусот и има итекако можност да се изрази со кој родител има воспоставено емоционална врска и со тој родител треба најмногу да работи, но и не треба да се исклучи неговото право на мислење околу веќе ако мора да се одреди кој ќе биде главниот или спореден родител, кој ќе биде родител со полн капацитет, а кој ќе биде родител, би рекол, со второ значење. Таа борба на втор и прв родител, борба со полн капацитет и право на видување, ги фрустрира родителите. Има родители кои навистина имаат потенцијал и капацитет да бидат подеднакво важни како и првиот родител, иако овие законски решенија на некои од родителите можеби им одговара мајката да биде главен родител, а тој да биде викенд родител и на тој начин се ослободува од сите обврски кои ги има околу детето и смета дека со неколку викенд видувања и со плаќање на алиментација се ослободува од обврските. Но тоа е замка во која можат мајките многу лесно да западнат и не би сакал тука да дефинирам дека тоа когаш тогаш ќе се рефлектира на правилниот раст и развој на детето, дека детето ќе бара виновник зошто сето тоа се случило, зошто едниот родител да е помалку важен, а другиот да е повеќе важен. А посебно кога некои од родителите се обидуваат дури и да влијат и ги индоктринираат децата да го оцрнат едниот или другиот родител за сметка да себе си дадат на значење. Тоа е погрешно затоа што децата, колку и да се малечки, тие чувствуваат што се случува во семејната поранешна заедница меѓу двајцата родители. Нивните пресметки исто така ги чувствуваат многу длабоко во себе и мислам дека родителите не се ни свесни што се детето доживува кога тие не знаат да комуницираат соодветно, да бидат разбрани и да се фокусираат кон детето. Ако го надминат ова, тогаш мислам дека нема да им бидат потребни ниту адвокати, кои во многу случаеви знаат да ги бранат своите странки и аргументите, нема да има потреба ниту околу обвинување за нефункционалноста на еден родител, дури наметнување на ситуација дека тој не е добар родител и по секој начин да влијат на детето да тој другиот родител детето го доживее како помалку важен и битен. Од вашето искуство, ја споменавте СОС линијата, што е она што го потенцира децата од свој аспект? На нашата СОС линија не се јавуваат само деца, се јавуваат и возрасни, се јавуваат баби, дедовци, тетки, вујни. Значи, кога се разведуваат брачните другари, многу често се разведуваат и семејствата. Тоа е нешто толку тешко за детето што не може да разбере како е можно сега мама и тато се разведуваат. Да, има детето потајно чувство дека можеби тој допринел за тоа, има некоја скриена вина која ја потиснува во себе, но многу јасно и гласно треба да му се каже на детето дека мама и тато се сакале, сега мама и тато не се сакаат. Не значи дека не го сакаат детето. Затоа споменувам, дали денес му кажавте на вашето дете колку го сакате? Дури мама и тато кога веќе не се сакаат и нема да живеат заедно, не значи дека не треба заедно и да ручаат заедно и да комуницираат и да ги прославуваат родендените и сите семејни настани кои се случувале до тогаш. И дури поинтензивно да му се кажува на детето дека е уште повеќе сакано. Значи, детето е многу важно да се чувствува сигурно во една таква, би рекол, драматична ситуација во која влегуваат партнерите и многу често поранешни партнери, кои многу често толку има омраза меѓу нив, да се случува таа омраза да ја пренесуваат несвесно и кон детето. И тука веќе настанува еден таков хаос во главата на едно мало детенце, кое навистина некогаш дури е принудено да пројави лојалност кон едниот родител за сметка на другиот, само да не го изгуби, да не изгуби сигурниот простор и поддршка барем од еден родител. Што велат институциите кои што треба всушност да ги изгласаат измените кои што ги предлагате и понатаму да ги, уште поважно, да ги имплементираат во Институциите се свесни дека треба законот да се дополнува. Значи, има примери за заедничко и одговорно родителство по развод во многу западноевропски земји, во скандинавските земји, за да не биде сега само западноевропски земји, веќе кажам и во Индија и Пакистан. Заедничкото родителство, како што напоменав, не значи физичка поделба на детето, не значи 50% кај мене, 50% кај тебе, туку значи квалитетно и еднакво количество и време на родителствување. Тоа треба да му се овозможи и на едниот и на другиот родител. И тоа е рамноправно родителство. Значи, во рамноправното родителство стартните позиции на двата родители треба да бидат еднакви. Она што Центарот за социјална работа ќе има потешкотии и работа е да се следи квалитетното еднакво родителствување и одговорно по развод. Ако некој родител не го остварува квалитетно родителствувањето по развод, тогаш ќе има рестрикции на родителствувањето. Тогаш може на едниот родител да му се даде само право на видување, за да не се елиминира целосно остварување на родителското право и комуникација со детето. Но имало случаеви кога децата биле жртви на родители и дури со право на видување, тогаш му се одзема родителското право и се доверува само на едниот родител. Има родители кои, дури и да има еднаква можност за остварување родителско право, тој не сака да го остварува родителското право. И тоа многу често се случува да мајките бидат тие кои ја земат главната улога и полниот капацитет за сметка на некои татковци кои не сакаат многу да се занимаваат со правилниот раст и развој на детето, едноставно тие сметаат дека алиментацијата што ќе ја дадат и двете викенд видување сосема доволно. Но има татковци кои тоа не го прифаќаат и сака да бидат еднакви со мајките. Јас верувам дека многу потрауматично би било за мајките кога би биле со право на видување, татковците со полн капацитет, за да го почувствуваат тоа како горчина, како кај една мала група на луѓе, татковци кои не може да го остварат тој полн капацитет. Оваа иницијатива не говори дека сите татковци и сите мајки имаат еднакви лични потреби да бидат одговорни родители со полн капацитет. Има и мајки кои навистина не се кадарни да го остваруваат родителството под тие очекувања кои ние ги заговараме. Она што сакам исто да наговестам е дека иако има советувалишта за влегување во брак за нови брачни заедници, кое е многу битно да им се објасни колку бракот е сериозна институција и што сѐ ќе се случи кога двајцата влюбени влегуваат во брак, дека доаѓаат деца и дека тоа е една голема одговорност. Исто така, многу е важно центрите за социјална работа да имаат советовалиште кога брачните другари веќе почнуваат да размислуваат за растурење на брачната заедница. Какви се последици ќе има по нив двајцата, а најмногу по детето, да се обидуваат на секој начин да им објаснат на брачните другари поранешни или се уште во брачна заедница кои имаат намера да се разведат, кои последици ќе ги имаат двајцата и детето, а веќе кога ќе се случи тоа, ако мора да се случи, да инсистираат, да се трудат на секој начин да бидат одговорни родители по развод и воопшто да сите тие нивни лични конфликти и фрустрации не ги пренесуваат на никој начин и по никој основ кон детето. Детето да чувствува дека и понатаму си има двајца родители, има двајца модели, има два родители кои ќе го сакаат и ќе му посветат максимално внимание и љубов и сигурност, за да може да поедноставно го преброди сето тоа што се случува во основ на поранешната брачна заедница, али и родителствувањето, како што кажав, останува за доживот. Така. Дебатата беше вчера реализирана, еден начин да се разменат искуствата. Што е следно во иницијативата? Кој пат треба да се изоди за да се стигне до законско решение, до измени, всушност? Следното е, планираме собраниска расправа, Комисијата за труд и социјална политика. Очекуваме конституирање на нов парламент и лобирање и застапување до пратениците кои ќе влезат во новиот парламент, повторно реактивирање на писмото до Министерството за труд и социјална политика. Јас многу ценам, вчера беа присутни и од Центарот за социјална работа, и од Министерството за труд и социјална работа, и од Заводот за социјални дејности, останаат до крај. Јас сум им многу благодарен, знам дека многу сериозно пристапуваат кон се што ќе превземе првата детска амбасада во светот Мегеши. Ние отвараме многу проблематични ситуации. Вие се сеќавате и со педофилијата, и со инцестот, и со родосквернавењето, каде што добивме и тогаш поддршка од пратениците за медикаментна кастрација на педофилите, за да не го повторуваат делото. Многу е ова проблематична ситуација, за жал, реков дека се зачестуваат разводите. Не смееме да жмуриме пред проблемот, затоа што не сакајќи да се соочиме со овој проблем, можеме уште повеќе да ги продлабочиме проблемите, посебно кога се децата во прашање, а и Комитетот за правата на детето јасно во Конвенцијата за правата на детето инсистира државата да посвети внимание, еден од најважните круцијални принципи, најдобар интерес на детето, а најдобар интерес на детето е да има двајца здраворазумни родители со полн капацитет кои ќе го сакаат детето, ќе му посветат максимално почит и внимание. Ви благодарам што утро бевте дел од Ја сакам Македонија. Ја следиме иницијативата понатаму, се надеваме на скори измени. И јас ви благодарам што не поканивте вчера, што бевте со гостите да ги слушнете нивните изјави и судбини.